Почитувана јавност, од аспект на тоа што не ми беше дозволено пред малку да контрареплицирам, би го сфатил како удар вака врз парламентаризмот и демократијата, но не е проблем, имав време доволно да ги соочам аргументите, а и граѓаните можат да видат. Она кое што употребивте еден збор што мене ми присмета, велите се срамам од тоа што го кажа пратеникот. Е па јас се срамам што живеам во држава која што има над 100.000 луѓе кои што биле болени од COVID-19, над 3000 луѓе го загубиле својот живот, а има нула вакцини. Јас се срамам што живеам во таква држава. Понатаму, јас се срамам што живеам во држава која што има 55.000 лица кои што го загубиле работното место, 6200 фирми кои што затвориле и кои што 130.000 граѓани живеат со 2 евра на ден, додека ние се задолжуваме тука со милиони евра, каде што не знаеме каде завршуваат. И јас се срамам што живеам во такво секојдневие и ве уверувам дека набрзо тоа ќе го промениме. Благодарам. Почитувани колеги пратеници,